вистинско уживање за очи и уши во пресрет на новогодишните празници, синоќа приреди Здружението за култура и уметност „Илјо Антевски Смок“ од Тетово. Со концертот Здружението своевидно ја заокружи целокупната активност во текот на изминатава година, која се покажа мошне плодна на полето на нивните гостувања и соработки со други здруженија. Концертот го отвори мешаниот хор под диригентска палка на магистар Јасмина Ѓорѓевска. Публиката имаше можност да се воодушевува во настапите на играорната и на хорската секција, да се насмее на настапот на драмската секција, како да слушне и многу афоризми и скечеви од членот на поетската секција Веле Коцевски. Жена ми не пие, зашто ме вози. Дарвин ја објави својата теорија откако ги истражил корените на своите предци. Конечно, нешто ни е на светско ниво. Аерозагадувањето. Посебен интерес и воодушевување кај публиката предизвикаа најмладите членови на играорната секција, кои го добија и најсилниот аплауз. Мешаниот хор, од најмладите до највозрасните играорци и музичарите, синоќа блеснаа во полн сјај. Членовите на Здружението пред бројната публика покажаа и докажаа како со љубов се чуваат и негуваат народните песни, ора и обичаи од тетовскиот крај. Од формирањето во далечната 1922 година, низ редовите на Здружението за култура и уметност „Илјо Антевски Смок“ од Тетово поминале голем број генерации кои со своите настапи и успеси во Македонија и надвор од неа дале голем придонес за културата и уметноста во земјава. Вложивме доста труд во оваа година да на еден начин нашите граѓани ги анимираме со она сето што на еден начин работевме и се трудевме. Се надевам дека нашите граѓани се задоволни. За едно кратко време од две години работа направивме големи успеси, каде што на еден начин сите членови се презадоволни, а во наредниот период ќе се трудиме да уште повеќе бидат задоволни и постановките кои што на еден начин ги планираме за наредната година ќе бидат уште повесели, уште поатрактивни и се надевам дека повторно нашите граѓани ќе бидат среќни и да дојдат на нашите концерти кои што ќе ги организираме во градов Тетово, низ Македонија и дури во странство. Како се помина вечерва на овој концерт? Вечерва поминав прекрасно играјќи ги овие ора. Така, колку време членуваш во ова здружение? Јас веќе сум три години и повеќе во ова здружение. Знаеш со кои ора ни се представи на сцената денес? Се представив со Црногорка, Скудринка и Бувчанско. Се викам Христина Здравеска, во здружението во Играорна веќе сум две години и повеќе и многу ми се допадна вечерва затоа што сите се дружиме, убаво се забавуваме играјќи ги ората. Медиумски покровител на новогодишниот концерт на Здружението за култура и уметност „Илјо Антевски Смок“ Тетово беше Радио и телевизија КИС.